Во следните две години ќе ги исполниме сите препораки на УНЕСКО кои се под ингеренции на општината. Со голема самодоверба истапи денеска градоначалникот на Охрид Константин Георгиевски, ден после одлуката на УНЕСКО, со која на властите организацијата им даде уште еден рок да покажат колку се подготвени да направат се за да го зачуваат регионот од дополнителна деградација. Одлуката која што сега донесе Комитетот за светско природно и културно наследство на УНЕСКО е многу подобра него таа во Баку, затоа што сега имаме цели две години да работиме посветено, храбро и одлучно да ги спроведиме препораките. Јас одговорно ви тврдам и ви гарантирам дека сите задолженија кои што се надлежност на Општина Охрид, ние ќе ги завршиме, како и до сега. Георгиевски уверува дека ваквата одлука на УНЕСКО всушност е поради фактот дека изминатиот период се исполнувале препораките, особено во делот на чистењето на кребрежјето. Според него, уривањето на дивоградбите на брегот ќе заврши во 2023 година, а потоа ќе се урива и во Националниот парк Галичица. Ние доставивме до УНЕСКО детален извештај колку површина ние сме постапувале, на колкава површина и колку уствари ние сме исчистили, тоа се преку 32.000 метри квадратни површина која што е исчистена и одстранете преку 6.000 метри градежен шут од најатрактивниот дел на крајбрежјето. И ќе продолжиме со несмален интензитет во иднина. Доколку и во минатото имало вакви одлучни чекори на општината пред се, никогаш немало да дојде во прашање статусот на УНЕСКО. Но екологистите и граѓанските активисти и понатаму не се задоволни од одлуката на комитетот. Велат ова ќе бидат нови две години за уште поголема деградација. Дел од експертската фела пак смета дека се потребни десетици па и стотици години за регионот да се врати во добра кондиција. Додека за езерото биолозите анализираат дека се потребни дури 1000 години за да се регенерира во целост после повеќегодишното децениско загадување.